Благодарам, почитувани граѓани, почитувани медиуми. Сега би сакал да одговорам на новинарско прашање кое што беше испратено до прес-центарот на ВМРО-ДПМНЕ. Прашањето е следно. Излеговте со сомневања за вмешаност на власта во случајот со заплена на дрога кој што се случи вчера. Ваш коментар? Во однос на случајот кој што се случи вчера, очигледно е дека целата акција водат служби кои што се борат против наркотици од странство, односно како што се пишуваше низ медиумите, американската ДЕА, се работи за запленета дрога во вредност од над 800.000 евра, но она кое што стигна до нас како информации, за кое што уште еднаш повторно сакам да упатам прашање до власта и конкретно до премиерот Зоран Заев, а тоа е дека возачот на Трајче Заев, првиот братучед на Зоран Заев, е еден од уапсените, кој што бил пратечко возило на пратката со дрога. Вториот уапсен е Кире Спирковски, викан Чипсио, командир од полициската станица Прилеп, кој што е, пак може да се види дека е преблизок со Оливер Спасовски и со локалните структури на СДСМ во Прилеп, како што е градоначалникот Талески. Потоа, она кое што сакаме да го потенцираме, а сѐ уште нема одговор од страна ниту на МВР, ниту на власта, а тоа е, дрогата е запленета во комбе со грчки таблици, за кое што се сомнева дека е во посед на фирма која што е во сопственички удел во Медикал 420, фирма која што има добиено лиценца за одгледување марихуана, конкретно во Битола, и тоа има добиено лиценца за одгледување марихуана од власта на СДСМ и Зоран Заев во некаде кон крајот на 2017 година. Што е тука симптоматично? Повторно прашуваме дали возилото со кое што се пренесувала дрогата е во сопственост на фирма на Трајче и Бобан Заеви. Зошто го велам ова? Затоа што мораме да потсетиме, а не е случајност, Трајче и Бобан Заеви на 20 мај 2019 година имаат основано фирма во Петрич, Бугарија, Медикал 420 БГ ЛТД. Што значи дека тука, повторно ќе кажам, не се работи за случајност, но треба да излезат и Заеви, и власта, и МВР да одговорат каква е вмешаноста на ова семејство во трговијата со наркотици, односно нелегалната трговија. Морам уште еднаш да ги потенцирам клучните работи. Висок функционер од МВР близок до СДСМ вмешан во целиот процес, возачот на Трајче Заев, кој што е прв братучед на Зоран Заев, вмешан во целиот процес, пратката која што неофицијално се говори е од Medical 420, фирмата за одгледување канабис, каде што исто така неофицијално нашите информации говорат дека веќе фалат над 200 стебла во истата фирма, но тоа подоцна ќе го покаже истрагата. И клучната работа, иста таква фирма поседува во Бугарија Трајче Заев и Бобан Заев, кои што се први братучеди на Зоран Заев, што повторно потенцираме, белото комбе во кое што е запленета дрогата, не може да биде случајност. Но, сепак, повторно прашуваме, која е и каква е врската на Трајче Заев и Бобан Заев во целиот овој случај? Благодарам.